иновативни решенија и предлози за подобрување на регулативата во ИКТ секторот. Управниот одбор на МАСИТ ќе ја прати оваа порака на форумот кој идната недела ќе се одржи во Скопје. Целта на негово одржување да ИКТ секторот ја прати својата порака до сите учесници во развојот на самата индустрија, како и на развојот на нашето македонско општество. Нашата цел оваа година е да потенцираме посебно и да дадеме еден посебен осврт кон иновациите и работните односи во ИКТ и да пратиме порака до владата и до сите битни и релевантни фактори, како ние го гледаме понатамошниот развој на ИКТ индустријата и не само на ИКТ индустријата, него како ние понатаму го гледаме економскиот развој на нашата земја. Значи, главната цел и главниот заклучок на оваа конференција очекуваме да биде тој. Како ИКТ компаниите ќе помогнат во економскиот раст на самата држава и на самото општество. Помошник директорот на секторот за политика за млади од Северна Ирска, Майкл Голд, за Телевизија Нова изјави дека му е чест што ќе биде дел од овој форум и ќе го сподели искуството на Северна Ирска за соработката изминатите 10 години меѓу владата, приватниот сектор и академијата. I'm delighted to take part in the MASIT conference next week. Чест ми е што ќе учествувам на конференцијата на МАСИТ и што проектот учествува како ко-спонзор во вториот ден од конференцијата. Драго ми е што ќе можам да го споделам искуството на Северна Ирска за соработката од изминатите 10 години помеѓу владата, приватниот сектор и академијата. Оваа конференција е организирана од МАСИТ со поддршка на Министерството за економија. Форумот е отворен за претставници на ИКТ компаниите, други сектори, институции и организации.